Обновување на препораката за почеток на пристапните преговори. Нова била сконцентрирана новата влада со досега преземените чекори, посочи министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров во обраќањето пред членовите на Комитетот за надворешни работи во Европскиот парламент. Донесовме надеж, помогнете ни да понудиме резултати. Замоли македонскиот шеф на дипломатијата, кој истакна дека треба да го направиме следниот чекор за пооптимистичка 2018 година. Наша главна цел е да пристапиме во ЕУ, но не само поради членството. Ние сакаме Република Македонија да биде европска демократија, значи Европа да ја донесеме во земјава. Исто така сакаме да бидеме членки на НАТО и да имаме добрососедски односи. Представниците од различните групи застапени во Европскиот парламент главно го поздравија новиот политички амбиент во Македонија и надминувањето на кризата, а се интересира и за прашањата за помирување и соработка со опозицијата, кохабитацијата со председателот, предстојните локални избори и разбирливо за спорот за името со Грција. Димитров порача дека јужниот сосед треба да ја препознае можноста и повтори дека долгорочно и издржано решение не е можно ако некоја од страните чувствува дека загубила, уште помалку ако е понижена. Ова е на линија на сето досега познато, а сите укажуваат дека темата ќе дојде на дневен ред по завршувањето на локалните избори во Македонија. Но со која динамика би се одвил процесот, барем според оние малку информации кои ги имаме. Медијаторот во спорот Метју Нимиц изјави дека двете земји кон крајот на годината ќе го интензивираат преговарачкиот процес, оти за тоа постои обостран интерес, а најави и негови предлози во, како што рече, вистинско време. Односите се подобри во последните месеци и очекувам поголема активност. Двете земји имаат свои позиции, но мислам дека можат да се приближат. И предходно грчки медиуми брифирани од европски и американски дипломати пренесува дека постои можност за решавање на спорот во периодот од ноември 2017 до председателските избори во Македонија во 2019 година, иако намерите се таа временска рамка да се скрати до мај 2018 година. За заложбата што поскоро да се затвори ова прашање, говори изјавата на премиерот Зоран Заев во Драч. Останувам на очекувањето за решавање на проблемот низ диалог, воден од Обединетите нации преку Метју Нимиц. Очекувам до крајот на годината или почетокот на идната година да има нови идеи од Нимиц за решавање на ова прашање. Додека Нимиц најавува интензивирање на преговорите и приближување на позициите, можни се и сопки. Посебно откако Козијас по заедничката средба со Нимиц нагласи дека прво треба да се отстрани иридентизмот и оти решавањето на спорот не се однесува само на името на државата. Името и неговата употреба се две прашања кои се во мандатот на преговорите на господинот Нимиц, заедно се изведени придавки за јазикот и државјанството, а последно се кратенките. Без оглед на подготвеноста за компромис, плановите и очекувањата, предизвикот пред кој се исправени двете страни е уникатен проблем, па само неупатените или оние кои можеби знаат нешто повеќе од сите нас, можат да ветат брзо решение.